Во текот на изминатото деноноќие нема ново регистрирани лица со решение за изолација, а со изјава за самоизолација има седум нови лица, пет во Велес и две во Кавадарци. Заклучно со ова, вкупно со решение во изолација има 116 лица, од кои 66 во Велес, пет во Кавадарци и 45 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 73 лица, од нив 42 се во Велес, 21 во Кавадарци и 10 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека сите ги почитувале овие мерки. Во изминатите 24 часа за непочитување на уредбата за носење на лична заштита казнети се вкупно 99 лица, од кои 33 во Велес, 20 во Кавадарци и 46 во Неготино. Вчера исто така во доцните вечерни часови, полициски службеници од СВР Велес спроведуваа превентивни активности насочени кон младите граѓани на Велес во врска со носење на заштитни маски. Ситуацијата со младите и неносењето на маски за заштита на лицето се многу голем проблем. Со укинувањето на полицискиот час, како и со официјалното отворање на угостителските објекти, тие го сфатија како и прогласување на победа над коронавирусот. За овој проблем се огласи и првиот човек на општина Велес, градоначалникот Коцевски, кој што потенцираше за некултурата и домашното невоспитување во повеќе претходни наврати.